Првиот маркет во регионот Зендолино прослави 20 години со и за купувачите. Зендолино ги изоди првите 20 години од своето постоење и силно верувам во себе дека ќе продолжиме уште многу дваесетки, зашто овој семеен бизнис е пред се создаден за да трае. Зендолино започна да работи со неколкумина вработени, а денес ќе брои над 120 луѓе. Како 20 години ова успешна фирма опстојува на пазарот? Ниските цени се еден од најголемиот адут на Зендолино Комерц. Значи, потрошувачите бараат ниски цени, добра услуга, свежи производи и, мислам, сето тоа си го носи своето. Паролата на Зендолино беше на сите патишта водат во Зендолино, каде што тоа пред 20 години само тој постоеше и сите патишта водеа кај нас. Освен верните купувачи, дел од успехот на Зендолино се и лојалните партнери и вработените во маркетите. Се биде дел од Зендолино Комерц е супер и на мене ми е задоволство што сум дел. Како наш верен партнер на компанијата, од секогаш успешно ги извршува неговите обврски и ние исто така према него. За две децении успешна работа, Зендолино доби многу честитки и искрени желби за во иднина. Нека им е среќен роѓенден и пожелуваме уште многу, многу успех. Сакам да му честитам 20 годишнината и да му пожелам уште многу дваесетки да продолжи во животот натака. Посакувам долгогодишна успешна работа и во наредниот период и се надевам дека ќе не покани и на 50 години јубилеј. Во текот на овие 20 години Зендолино отвори седум маркети во регионот. Од нив по два се наоѓаат во Штип и Кочани, а останатите се во Пробиштип, Струмица и Свети Николе. За годинава тие најавија отварање на уште еден маркет, најголем и најснабден досега.